Денес правната клиника на правниот факултет при Универзитетот Гоце Делчев во Штип добива нови простори каде што студентите ќе можат да следат практична настава. Правната клиника е регистрирана согласно законот за бесплатна правна помош од Министерство за правда, каде што имаме обврска да помагаме на социјално загрозените категории на лица во однос на правните прашања и оние кои што имаат потреба како баратели на бесплатна правна помош. Вклучени во практичната настава се студенти од втора и трета година, каде што формиравме тимови и во согласно со тимовите ќе постапуваат во однос на правните прашања во зависност од барателите и потребите на социјално загрозените категории на лица. Како што истакна и советникот Гоце Седловски, правната клиника овозможува на граѓаните кои што имаат потреба од бесплатна правна помош да им помогнат во однос на правните прашања за кои што тие не се во можност да сами да си помогнат од причина што се неоки странки, затоа студентите во зависност од тимот и од потребата на граѓаните и во зависност од правните прашања кои што имаат потреба, така ќе постапуваат. Меѓутоа, во однос на одговорите кои што ќе бидат дадени на граѓаните, ние ќе ги мониторираме, јас како раководител на правната клиника, заедно со тимот кој што работи во правната клиника, а тоа се асистентите Ана Здравева и Кристијан Панов. Значи, поентата е да на граѓаните, секој граѓанин има право на бесплатна правна помош, на пристап до правда и еднаква можност во однос на остварувањето на своите права. I'm delighted to be here. This is an important development for the people of Shtip, I think. Ventures like this are really important as a way of getting justice and access to the courts, access to legal help to the people who can't always afford it. So I'm delighted to see this happening. It's a really good thing for Shtip. Навистина ми е драго што денес сум дел од отварањето на правната клиника на Универзитетот Гоце Делчев Штип. Како правник навистина ми е жал што во времето јас кога студирав не постоеше правна клиника. Меѓутоа, самото постоење на правна клиника, можноста да додека студирате право, вие се запознаете со лицата на кои им треба правна помош, да се запознаете со нивните потреби, значително ќе ви помогне во развивањето на оние практични вештини кои што без практична работа не може да се стекнат на правните факултети.